вечер, добро вечер, драги наши лото пријатели, добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7. Се надевам дека сте подготвени, сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за ова вечерашно коло. А тука сум на самиот почеток да ве информирам дека нашата седумка вечерва изнесува над 24 милиони 400 илјади денари. Тука ни е Џокер премијата, која што изнесува над 1 милион 500 илјади денари. Па, можеме да започнеме. Тука ни се и членовите на комисијата кои ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Претпоставувам расположени и подготвени оваа вечер. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска е повторно во улога на претседател. Елена, повели, обрати се до сите кои што не следат. Дали е сѐ во најдобар ред? Така, во име на комисијата да ве поздравиме сите, да ве посакаме многу среќа и да ве известиме дека сѐ е подготвено и ова излекување може да започне. Ви благодарам многу. Можеме да започнеме со ова најново издание на Лото 7. Одиме режија со краток џингл. Како играла Македонија, дознаваме токму сега. Телопот ни покажува дека уплатата за ова 50-то коло по ред е 3 милиони 137 илјади 190 денари. Има одиграно 104 573 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 568 илјади 595 денари, а фондот за седумка, како што споменав и на самиот почеток, е над 24 милиони 400 илјади денари. Ајде, топчињата нека паднат токму сега. Играчи, ви посакувам многу среќа, извлекувањето може да започне. Го имаме и првиот број, тоа е бројот 22. Првиот лото број е бројот 22. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Го извлековме бројот 10. Запишете го бројот 10. 22 па бројот 10. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. А ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 24 милиони 400 илјади денари. Над 396 илјади евра. Во меѓувреме го извлековме четвртиот број, тоа е бројот 15. Запишете го бројот 15 и веќе имаме добивки со четири погодоци, 33 четворки. Да видиме каква промена ќе направи следниот извлечен број. Запишете го бројот 13. Го извлековме бројот 13. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци, сега за сега три петки. Следниот број е бројот 24. Запишете го бројот 24. Овој број ни донесе многу добивки со четири, пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. А нам ни остана уште само еден број до крајот. Последниот извлечен број е бројот 6 и овој број да видиме што ни носи. Две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 22, 10, 37, 15, 13, 24 и бројот 6. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 10, 13, 15, 22, 24 и бројот 37. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва славиме за што? За две шестки, вредни 184.574 денари. Со пет погодоци имаме 67 добивки со вредност од 3673 денари и со четири погодоци имаме 1127 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 24 милиони 800 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Е, сега имаме нови среќни вести од нашата Инстант лотарија. Имаме добитничка на 100.000 денари од Инстант лозот Мега милионер. Режија, можеме да ги погледнеме фотографиите. Тамара Митковска е добитничка на 100.000 денари од лозот Мега милионер. И среќниот Инстант лоз го купила од продажното место Толак Медија Бисер од Скопје. Таа инаку редовно игра, но ова е прва поголема добивка. Честитки за Тамара, а честитки велам и за добитникот на 50.000 денари од Инстант лозот Фрути, тоа е Ѓорѓи Цветковски од Македонска Каменица. Цветковски исто така редовен играч на Лото 7, но и на Инстант лотаријата, а среќниот Инстант лоз го купил од продажното место Тобако Бонви. Му посакуваме навистина, ете, честитки уште еднаш на овој среќен добитник, се разбира и на нашата добитничка на 100.000 денари од Инстант лозот Мега милионер. Верувајте во среќата, значи бидете во игра постојано, затоа што само на таков начин можете да станете добитник на некоја примамлива премија од нашата Инстант лотарија. Се разбира од оваа наша игра на среќа Лото 7, а во продолжение, драги мои, ве потсетуваме на најновиот Инстант лоз на Државна лотарија 7 по 7, лоз кој што ви нуди шанса да станете добитник на прекрасен автомобил. Имате можност да освоите седум автомобили Hyundai Tucson и седум автомобили Hyundai Bayon. Ајде да го погледнеме прилогот. Греби и вози со новиот Инстант лоз на Државна лотарија 7 по 7. Лоз кој ви дава шанса да станете добитник на еден од 14 возила од категоријата СУВ. Седум автомобили Hyundai Tucson и седум автомобили Hyundai Bayon. Покрај овие главни премии имате можност да освоите и парични добивки до 50.000 денари. Се што треба да направите е во полето за гребење да пронајдете три исти символи или три исти парични суми. Која е твојата ѕвезда? Hyundai Bayon или Hyundai Tucson? Греби и вози со 7 по 7 на Државна лотарија. Греби и вози со 7 по 7 на Државна лотарија. Побарајте го овој најнов Инстант лоз во сите продажни места со кои што соработува Државна лотарија, се разбира. А ние, драги мои, пополека стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Одиме со џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 50-то коло, кога е Џокерот во прашање, 437.070 денари. Фондот на добивки е 218.535 денари, а вечерва нашата премија, премијата на Џокерот, изнесува над 1 590 000 денари. Извлекувањето може да започне. Сѐ е подготвено, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме какви сѐ добивки ќе имаме од ова наше второ извлекување наречено Џокер и кои ќе бидат нормално среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 4. Запишете го бројот 4. Продолжуваме понатаму. На ред е вториот број, го извлековме бројот 6. Третиот број на Џокерот е бројот 8. Ајде, продолжуваме со 0. Запишете 0. Претпоследниот број е бројот 8 и последниот број на Џокерот е бројот 3. 468083. 468083. И можеме веднаш да се информираме за добивките. Што ни донесоа броевите кои што ги извлековме пред малку? Можеби немаме шеска, но погледнете. Имаме една петка, вредна 204.780 денари. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 9679 денари, со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1161 денар, со два погодока имаме 261 добивка со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 2445 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 1.600.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите, се разбира, ќе посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте да ги уплатите своите седум среќни броеви онлајн преку нашата веб страна и со тоа да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Имајте убава вечер, се гледаме идниот пат во исто време. Останете на оваа фреквенција, следува Галама Шоу.